Владата во ризик ги води јавните претпријатија, бидејќи и покрај очекувањата, тие не се во групата потрошувачи на електрична енергија, кои ќе се најдат на регулираниот пазар. Јавните комунални претпријатија очекуваа владата да ги исполни своите најави дека во интерес на граѓаните и тие ќе влезат во овој пакет мерки. Атком веќе излезе со последно предупредување и барање владата да им помогне да ја надминат енергетската криза. Сега останува најнепосакуваното решение повисоки сметки за вода и комунални услуги со што ќе се удри по джебот на граѓаните. Стои во соопштението од Атком. Според градоначалниците и директорите на јавните претпријатија, одлуката на владата не е носена според интересите на граѓаните, бидејќи јавните претпријатија се во критична финансиска состојба. Самите сметки знаете дека со последните промени се енормно покачени и навистина многу тешко ќе се снаоѓаат понатаму јавните претпријатија и функционерите кои што ги менаџираат истите и на крајот од се ова е на штета на граѓаните со тоа што ќе бидеме приморани или да се покачуваат самите сметки за услугите кои што ги нудат јавните претпријатија и се со цел за да може да профункционираат нормално или да останат во некаква, би рекол, нормална кондиција овие претпријатија. Имајќи ја предвид одлуката на владата како за се едно нешто, така и за јавните претпријатија, можеме да донесеме заклучок дека тие воопшто не водат грижа за граѓаните, бидејќи граѓаните се зависни од тие претпријатија, така ли? Граѓани работат во тие претпријатија. И очигледно дека владата нема сен за сето тоа, мене ми е жал што е така и не знам едноставно како би го коментирал тоа. Драматичноста на финансиската состојба од Атком ја опишуваат до степен на комплетен застој на нивната активност, во што влегува и производството и дистрибуција со вода. Од ЈКП уште еднаш предупредуваат дека постои опасност над милиони граѓани да останат без вода за пиење, а 15.000 вработени без работа. Се наведува во соопштението. Инаку, според законските одредби кои се однесуваат на јавните претпријатија и други институции од посебен интерес, струјата не смее да им се исклучува, но тие генерираат трошоци и без плата би останале вработените.